po 39. Во 40-та минута по овој прекршок во 16-тникот на гостите, судијата Ставрев досудува пенал. Се уфрли Цветанов, пенал во 40-та минута за Вардар. Се подготвува Барсегијан да ја изведе најстрогата казна. Ставрев дава знак, Барсегијан, удар и во неврнетиот дел од голот на Јовановски во 41 минута со погодокот од пенал. Барсегијан